вечер за следниот наш гледач. Ало? Ало? Здраво, Млајчо. Здраво. Повели? Има една мајчка за мене, може? Не може. Зашто? Затоа што не слушаш шо реков. Што кажав предходно? Не знам сега што кој во емисија, не знам. Е, срам да ти е. Е, па сега. Ајде сега прво да типуваш. Да типувам? Да. Добро бе, ти која даваш нешто, даваш без пари или даваш некому по заслуга? По заслуга? А, така е, па е, треба и ти да заслужиш, бе, друже. Е, па треба. Е, па, како ќе заслужиш ти? Типувам за Португалија. Типуваш за Португалија? Да. Што е тоа типувам за Португалија? Колку? Кола да видам! Кешерица на маса! Ја мислам 3-2 ќе видам. 3-2! Остави име и презиме кај Јохан, па ќе видиме. Добро, па... Дојди, млад другар, да пиеме по една кока-кола, не се срами.